Да, интересно е што во јавниот дискурс се наметна оваа дебата и се направи разлика меѓу тоа што значи патриотизам и што е национализам. Јас во оваа прилика би сакал да го цитирам насловот на колумната на Злате Лозановски за, да, за нашата платформа за цивил медија, во која тој вели: патриотот ја брани државата, а националистот се брани со неа. Тука е една многу интересна разлика меѓу национализмот и патриотизмот, која ја гледаме на секаде во јавниот дискурс, особено во, во она што ние го нарекуваме војна на Фейсбук или војна на зборови на социјалните медиуми. Тука може да се забележи дека патриотот е оној што всушност ја сака својата земја, го сака општеството во кое живее, се обидува да придонесе, тоа е активен граѓанин или активна граѓанка, кој со својата љубов, со својата идеја, со својата енергија се обидува да му даде нов квалитет на живеењето во неговата земја или нејзината земја. Додека националистот е оној што мрази. Тоа е една деструктивна појава, деструктивен лик кој, ако генерализираме, иако тоа не е пожелно секогаш, меѓутоа тоа е еден лик кој му припаѓа на едно минато, кога националистите имале некоја позитивна, креативна улога во, во историјата и во обштествата, макар што според мене никогаш, но еве да кажеме дека можеме и тоа да го прифатиме, националистот е оно што ги мрази другите. Националистот, онака како што велат повеќето колумнисти во, во цивил медија во изминатиот период, се оние што не гледаат грешки кај своите, условно кажано, своите, туку гледаат само грешки и страф и опасност по неговите од страна на другите. Ова е на некој начин малку парафразирана колумната кај професорката Мирјана Најчевска. Она што мене особено ме фасцинира во една политичко-филозофска мисла, она, тоа е германскиот филозоф Хабермас, кој го креира терминот уставен патриотизам, односно љубов на секој граѓанин или граѓанка на таа држава кој ја сака својата држава со сите нејзини атрибути, со сите нејзини разнобојности. И тоа е една, нели, накратко сублимирана ова навистина богата со содржина политичка и филозофска мисла на Хабермас. Јас мислам дека тоа е токму во ова, во овој период турбулентен, кој во кога, период кога треба се донесат навистина големи одлуки, ние го гледаме овој патриотизам, овој тип на патриотизам како можност луѓето да се активираат и да придонесат кон развојот на својата држава, кон развојот на општеството во кое живеат, се разбира со љубов кон, кон општеството, а се разбира и со креативна, со добрососедска енергија, значи етаблирање на мостови кон другите општества, кон другите култури. Тоа е, би рекол, едно повлекување површно на, на разликата меѓу патриотизмот и национализмот. Се разбира, патриотизмот многу може да помогне токму во овој период да се разберат потребите на ова општество, кое иднината за, за генерациите кои доаѓаат треба да ја подготвиме сега, да бидеме солидарни со потребите на, на генерациите после нас, за да не биде срамно тоа што ние сега го правиме. И затоа мислам дека оние што сметаат дека патриотизмот и национализмот се една те иста ствар, треба малку подлабоко да погледнат во суштината на нештата и ќе видат дека национализмот е деструкција која
на крајот се јаде самата себе си. И е нешто што не му дава квалитет на живеењето, туку само го уништува. Тоа е една прилично темна страна од общественото битисување. И национализмот всушност не дозволува постоење на индивидуална експресија. Не дозволува постоење на личен став. Тоа е повеќе на развојна на психологија на ордата, на племето, која секогаш е погрешна, која секогаш повлекува насилство или создава потенцијали за насилство.